Ние сме активистки, параправнички и мониторки. Дел од иницијативата на жени од Чуто Ризари. Постоиме да ги информираме и едуцираме оние кои немаат пари за преглед. А сепак, мораат да платат, иако прегледот им следува бесплатно. Им помагаме на жените да изберат матичен гинеколог. Особено на оние кои чекаат дете и не знаат кои прегледи се важни. Ја следиме работата на институциите и на здравствените работници во област на репродуктивно здравје и права. А нашите сограѓанки ги придружуваме сега декаде што треба за да бидат сигурни дека ќе добијат рамноправен третман и дека здравствените права нема пак да им ги сгазат. Така ги зајакнуваме ромките од целиот град, па добиваат сила да побараат заштита од надлежните, да поднесат преставки и да се соочат со институциите кои треба да им ги гарантираат основните човекови права. Јакнејќи ги нив, се јакнеме себе. Се побестрашно ги решаваме проблемите што достоинство крада. И упорно ги опоменуваме институциите. Дека правото на здравје мора да биде стварност за сите.